Доколку сте подготвени да влезете во светот на новинарството, креативни сте, комуникативни, способни за истражување, сакате тимска работа, приклучете се на тимот на телевизија О2. О2 ги отвара вратите за новинари и новинарки, водители и водителки. Приклучете се на професионалниот тим на регионалната ТВ куќа која што се проширува. Нови лица, нови идеи, потребни квалификации, познавање на Microsoft Office, интернет, познавање на англиски јазик, а познавањето на друг странски јазик се смета за предност. Вашите CV-а испратете ги на мејл телевизија о2@gmail.com.